Додека Македонија се занимава со теми од широк национален интерес, некако странично изминува можеби најголемата банкарска афера во самостојна Македонија, пропаѓањето на Евростандард банк. Судот на барање на обвинителството го замрзна имотот и парите на поранешниот собственик на банката, Трифун Костовски, во отворената истрага за Евростандард. Како се делеле кредити? Зошто голем дел од нив биле без покритие? Дали станува збор за организиран криминал во кој ќе изгорат 60 милиони евра пари на коментенти, депоненти на банката? Вечерва во 24 отворено на оваа тема дебатираме со собственикот на банката, поранешниот собственик Трифун Костовски. Добра вечер, добре дојдовте во студиото. Добра вечер, поздрав до гледачите на вашата телевизија. Поранешниот директор на банката Николче Петковски, кој ќе го имаме на линковско вклучување, постојано во текот на дебатата. Добра вечер, верувам и за Николче Петковски. Добра вечер, благодарам за поканата, поздрав и до вашите гледачи и до вас во студијата. Представникот на штедачите на банката, оштетените штедачи, Љулзим Селами. Добра вечер и благодарам на поканата. И шефот на финансиската полиција, Арафат Муареми, со кого ќе имаме покусо, да речам, линковско вклучување, скайповско вклучување, веднаш на почетокот на емисијата. Господине Муареми, добра вечер. Добра вечер. Да, првото прашање веднаш ќе биде насочено до вас. Повеќе истражни органи се вклучени во она што се вели истрага во однос на случувањата во Евростандард банка. Што би можеле да кажеме на почетокот, докаде е истрагата во однос на тоа што го работи финансиската полиција? Значи, да дефинираме од самиот почеток. Моментално постапката е во предистражна постапка, не во истрага. Ние постапуваме по основ на собствена иницијатива, меѓутоа добиено е и две наредби од страна на јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција и една наредба од основното јавно обвинителство, каде што паралелно се работат на сите три наредби. И во делот на ова фаза се извршени проверки над 15 комитенти на Евростандард банка, а исто така паралелно се врши и проверки во самата банка, Евростандард банка. Меѓутоа, треба да се има и разбирање околу околностите кај што моментално се наоѓаме, нели во екот на една пандемија, каде што е оптежното и ова предистражна постапка, бидејќи некогаш не можеме да ги добиеме документите на време од страна на комитентите, се заразени или па се во самоизолација. Исто така имаме и од наша страна инспектори кои што се во самоизолација и така понатаму. Значи, маце ова истрага ќе трае. Може ли да ни кажете што истражувате? Истражувате поврзаност на коментентите со одредени лица во банката, начинот на кој се делени кредити или можности за перење пари или финансирање на одредени други нелегални активности? По основ на наредбите од страна на јавното обвинителство за гонење на организиран криминал, тука истражуваме злоупотреба на службено положба и овластување од страна на одговорните лица во банката и нормално и перење пари. Додека пак за наредбата од основното јавно обвинителство, како и начинот како е доведено до несолвентност на банката Евростандард банка. На надзорната расправа во собранието се истакна повеќе работи во однос на трансакции за перење пари, па дури и финансирање тероризам, дека тоа треба да се истражува. Активности кои многукратно се зголемиле, особено последните години. Зошто тоа се зголемувало во последните години? Дали практично сметате дека банката веќе влегло, односно одговорни лица во банката, во одредени активности кои што наликуваат на еден тип на организиран криминал? Многу е рано да се каже дали имаме организиран криминал или не, меѓутоа на тој пат одим како институција. Мислам, и добро е што и од страна на обвинителството се многу заинтересирани да се заврши и да се реши овој случај. И на добар пат сме да докажеме одредени елементи на кривична одговорност. Меѓутоа, многу е рано да кажеме кој и каква одговорност би имал во целата ова истрага.
Но првите сомненија се за злоупотреба на службена положба и овластување, перење пари, фалсификати, измами и така натаму. Дали во целиот овој сплет или композиција на истраги има истраги кои што се насочени и кон државни функционери? Не знам, во приватна банка не знам што, како би можела да влијат на државни функционери. Не, само прашувам во однос на некакво влијание или слично. Не, мислам сега за сега, моментално, сега бидејќи сме во предистрага, такви информации подаваци нема. Добро, кога би можеле да очекуваме по-конкретни наоди од вашите истраги? Можеме да расчистиме една дилема. Од мојата страна е оформена и посебна комисија во самата управа, кај што го следи предметот, освен што работат пет тима на терен, а меѓутоа треба да се има и предвид дека имаме над 100 компании кои што добиле кредити од страна на Евространа банка, и истите тие, значи, треба да се поминат скоро сите 100 компании кои што се со сомнителни кредити добиени. И тоа навистина че треба време да се прочеса сите тие компании, освен во самата банка. Тука треба да се анализираат и извештаите од Народна банка. Навистина имаме голема работа, меѓутоа несомнено дека ќе се расшири целата дилема од наша страна, а воедно и обвинителство ќе одлучи дали ќе има истрага или нема понатаму. Се зборуваше и се зборува во јавноста за криминал тежок 60 на милиони евра. Дали вие можете да потврдите дека овие бројки и цифри се во игра? Значи, точно не можам да кажам износ, бидејќи во предистражна постапка, меѓутоа дека се големи цифрите, да. Арафат Муареми, директор на финансиската полиција, ви благодарам за ова вклучување, како вовед во дебатата. Ви посакувам пријатна вечер, се разбира можете да ја проследите и остатокот од дебатата. Благодарам. Господине Костовски, го слушнавме Муареми, да, она што во моментот се случува. Да. Во однос на таа предистрага, обвинителството веќе и го замрзна, да речем, располагањето на вашето со вашиот имот и со вашите финансиски средства. Тоа се случи вчера. Практично, односно вчера ја дознавте таа арест. Вчера ги дознавме тие информации, дека е замрзнат. Да, колкав имот е замрзнат? Имотот од мојата приватна куќа, која што пред 35-40 години направена, и две стари возила што имам по 20 на години, толку одбилек. Значи, не е голем имот во кој што оштетените ќе бидат оштетени, бидејќи објективно се што имав вложи во банката. Ја имам неколку прашања до господинот Муареми, бидејќи објективно само се насочени кон надвишните структури на банката и акционерите. Јас отворено тврдам, јас говорам за организиран криминал. Организираниот криминал не е на улица, тоа е во институциите, врзани, значи, политика со одредени бизнес структури. Само ќе го подсетам господинот Муареми, бидејќи директор во полиција, во МВР, во одело за криминал, нека ми го посочи или да даде пред јавноста точни податоци. Што е со предметот број 57 од 2013 година и предметот 106 од 2017 година по прашање Кубус, каде што на многу сличен начин е користена истата технологија за перање и криминогено спојување и носење пари. Што се случува со извештајот од финансиска полиција од 12 месец 2019 година, кој го зема да го работи пак повторно за Кубус, да го работи специјалното јавно обвинителство, да после тоа тој предмет се изгуби. Постојма. Значи, мојот став е апсолутно би било многу пожелан господинот Арафа да беше тука со нас, во кој што ќе има многу поконкретни прашања. Не може да говориме. Вие говорите 60 милиони, јас ќе ви кажам 110 милиони евра се во прашање. Зашто и јас вложив тука свој пари? Тука се мој пари од почетокот на банката до денеска скоро 60, 50 и 560 милиони евра. Говориме луѓе за криминал. 110-120 милиони евра кои што денес ги нема.
Не може трагата на парите да се сокрие. Како може за време на пандемија, ковид, владе, се носи мерка за стечај на банката, а сега господинот Муареми не може да делуваат бидејќи ковидот бесени светот. Па ковидот беше и кога се однесе банката во стечај. Беше пред тоа воредна ситуација. 3 месеци и една недела. Во кој што ни беше забрането да приселно наплатуваме. И денеска се опираме само на извештајот на господинот Тодовски, кој што една единка стечајец нам, како бивши акционери на Евростандард банка, не е забрането да добивам било какво објаснување или документација од Народна банка, како математички дојде до таква несолвентност на банката да однесе право во стечај, без да ги користи алатките. Значи, за засилени мерки, некој земе лиценца на генерален директор, на член на надзорен одбор, нека казни. И стоеше во тој слободен пат, која говорам од 3 месеци, од 6.55 адекватност, до да не донесат по нивни математики 2%. Каде што не беше забрането комплетно да не можеме присилна наплата да вршиме, која што ежемесечно секоја ние наплатуваме по 2,5 до 3 милиона и тоа голем дел од отпишените побарувања. Сега, тогаш пандемијата не важеше, сега важи. Криминал е во прашање. Отворено говорам пред сета јавност. Нема да запрам. Нема да запрам, се додека не се докаже кој стои зад ова. Вие неколку пати јавно изјавивте дека и вие имате своја вина и одговорност во сите овие случувања во Евростандард. Зошто вие дозволивте да се случи таков масовен криминал и како председател на надзорен одбор, како собственик? Младен, и со тоа што и вашето семејство беше дел од управувачките структури. Ја би се превртел, ја и денеска жив ме гледаш, ја се вртам кревет. Да и да сум мртов, ја би се свртел во гроб. Да сум знал дека вакво нешто се спрема. Верувај ми се, колна му се најмило. Вие не знаете никој пат во животот. Дека се делат не сум кредити... посекнал по туѓо, сум давал своје, меѓутоа, ако некој ќе посегне по моје, кој што не сакам да му го дадам, е тога сум многу лош. Многу. Добро, кого вие на почетокот го обвинивте председателот на управниот одбор, Никол Чапетковски? Председателот на управниот одбор во моментот кој го сменивме. Да. Кога го сменивме? Неговите врски и со политичките структури, неговите врски и со одредени банки донесува до оваа дележа до кој што стигна. Со новиот управен одбор, кој што беше со ами на Народна банка, и даде логистички дека ќе не подржи. Тука не изигра Народна банка. Ги изигра и тие луѓе кои што дојдоа како нови генерални директори, бидејќи пред нив е кариера. И чека првиот момент при неконституирано собрание, неконституирана влада, туку што завршени предвремени парламентарни избори, да однесат банката во стечај. Зошто? Добро, да го вклучиме господинот Петровски. Само не, уште, да дообјаснам. Говориме, вие говорите за 60, јас говорам за 110 милиони евра. Прашањето беше наша докапитализација. Што не направивме? Крајот на март и крајот на април, во време на воена ситуација и ковид од 3,5 милиони евра. И се ќе беше вред. Коба јаги. Тоа ќе најде пак друга закачка. Да се носи банк. Бидејќи новото раководство, веќе ги прекина старите врски. Стариот начин на водење на бизнес и на одредени групи кои што беа плеткани во се вкупното носење на банката во стечај, ќе беа засегнати. Тоа е поширока група. Да, ќе биде ова тежок процес, многу јак процес. Јас стоем отворено, ќе одговарам за со се што имам во себе, за она што ако јас сум го направил намерно или свесно сум го направил, стојам и нема да мрнам нигде ко земјата. Се ќе дадам, пасош, земја, се што треба, стојам на располагање. Ама криминалот мора се најде. Добро. Господине Петковски, ова е едно од вашите ретки појавувања во јавноста, по случувањата во Народната банка. Имавте можност да чуете делот излагањето на господинот Костовски и предходно и сега. Зборува за нераскинливи врски на поранешното раководство, тоест ваши, со политиката, бизнисот и со одредени криминални структури, ако можев така да го разберам.
Како го коментирате ова? Па најнапред да се заблагодарам на вас, господин Чедиковски, на поканата, со оглед на тоа дека некои други организатори на настани, например, надзорната расправа која што беше во собранието, не знам по кој терк ги канеа гостите, па не може да се слушнат веројатно сите страни. Јас, за разлика од се она досега што е кажано и што постојано се повторува во јавноста, само едно ќе кажам. Значи, ниту има криминал, а уште помалку има организиран криминал во банката. Намерно, во изминатиот период, јас се јавив само со еден демант на 16 август 2020 година, затоа што сметав дека има институции, се тераат некакви постапки, некакви процедури, се отвори стечајот како стечај, требало или не требало, тоа е предмет на дискусија, нели? Има стечајен управник кој што треба да се заврши работата и од тие причини не сакав ниту да се појавам, ниту да влијам на овој или на нај начин. Меѓутоа, еве, одлучив да бидам гостин во вашата емисија и оно што почнав и што го кажав на почеток, значи ќе го повторам. Ниту има криминал, а уште помалку организиран криминал. Се расфрлаат цифри во јавноста вакви или онакви, не знам на основа на какви тоа анализи се прави. Се спомнуваат тие фамозни 60 милиони кои што на крај испаднаа дека не се 60, се 55 милиони, а тоа е уствари износот на нефункционалните кредити кои што се во билансот на банката на крајот на денот на отворањето на стечајот. Нефункционални кредити и ненаплатливи кредити се две различни категории или и два различни појми. Така да мислам дека треба да се престане со таквите расфрлања со цифри без никаква подкрепа, без никаква анализа. Јас малку правев некои анализи од она што е достапно од страна на стечајниот управник како извеште. Значи, од тие 55 милиони евра, некаде 6-7 милиони евра се, например, како пример, ќе го кажам, кредити кои што не доцнат воопшто, меѓутоа заради реструктурање или заради одредени други одредби од одлуките на Народна банка и регулативата, се третираат како нефункционални. Од друга страна, тие кредити 55 милиони не се сите необезбедени, односно јас тврдам дека нема необезбеден кредит, бидејќи именицата како средство на обезбедување е обезбедување. Господинот Костовски сега спомнува 110 милиони, јас во сите мои калкулации и математика не можам да најдам дека имале влог од 50-60 милиони. Да, некаде околу 37-8 милиони, да, меѓутоа не 50-60, меѓутоа тоа не е ни предмет на анализава. Дека имало поврзаност со политички структури, како што бев обвинуван, па бев деклариран како член на политичка партија, па дека сум одработувал за политички цели, мислам, не знам како да го коментирам тоа, многу лесно може да се провери дали сум член на политичка партија или не. И јас оно што можам да го кажам за време на моето работење во Евростандард банка, не само таму, туку и претходно каде што сум работел како извршен директор, никогаш не било битно дали е една партија политичка, друга партија политичка или не знам која. Според ова, вака како што јас се слушам, излегува дека практично сите кредити се горе-долу покриени и на крајот ќе нема проблем да се подмират и штедачите и останатите коментенти на банката, а сепак станува збор за огромна сума и станува збор за примери на кредити кои што покажуваат делење кредити без покритие. Кој учествуваше во делењето на таквите кредити? Ние сега за нив зборуваме. Да. Значи, пак ќе речам, значи, нема кредити без покритие, затоа што изменицата е покритие. Меѓутоа, настрана на тоа, процедурата во банката е онака како што било поставено. Не заборавајте дека сите банки, така и Евростандард банка, работела по принцип на добро корпоративно управување. Таму се знаат надлежностите и хиерархијата. Во банката постоел кредитен одбор, службениците соодветно ги обработувале барањата, сето тоа било предмет на одобрување на кредитен одбор, одредени
изложености над одреден процент, порано беше 10% од проценти од собствени средства, подоцна се смени на 20%, се одобрувани од надзорен одбор, па после тоа се одело на исплата. Значи, не може не изводливо еден човек да делел кредити или да не делел кредити. Сакате да кажете дека господинот Костовски исто така учествувал или дури ги влечал конците во делењето на кредити? Па за одредени кредити, јас не знам дали ги влечел или него ми ги даде дека учествувал, затоа што ако се направи анализа, како што каже господин Костовски, јас можам само да потврдам дека малку потешко оди комуникацијата во моментот за да се обезбедат документи од Евростандард банка. Меѓутоа, ако се погледнат досијата, ќе се види дека добар дел од кредитите се одобрувани од страна на надзорен одбор. По предлог на кредитниот одбор. Јас не знам дека надзорниот бил така само, меѓутоа, сето било и објаснувано, и не е на управен одбор никогаш господин Костовски. Требало да не е. Добро, ако, имам јас после тоа можност на реплика. Ако членот на управен одбор елаборирал пред вас на надзорен одбор, тоа не значи дека е предлог на управен одбор, туку е дека е на кредитен одбор. И требало да погледнете како оди процедурата. Управен одбор е филтер за тоа што доаѓа пред надзорен одбор. Не е точно, господин Костовски. Не е точно. Не сте во право. Е, па сега проверете ги сите. Нема што да и регулативата, и интерните. Нема што да проверувам. Не проверувајте. Добро. Да, господин Костовски, дали... Јас можам да кажам професионално. Да, благодарам. Останете тука на линија. И вашиот син работеше како одговорен за доделување на практично во кредитниот одбор, во одборот за одобрување на кредити. Видите, вие бевте председател на надзорниот одбор. Син. Он беше дел од кредитниот одбор. Да, но заедно се појавте на пресконференција. Не... Како поминувале тие работи на кредитен одбор и како биле процените правени, кои што никој пат не биле на лице место. Вие можете да си замислите, еве овде кај нека јавноста знае, нека разбере. Село Врапчиште, Гостиварско. Нива од хектари 200 метри. Доаѓа проценител и му се наредува. Пиши дека вреди 1 000 000 евра. Се исплатува кеш. И нема. Надзореното одбор поима нема. Кој го одобри тоа? Кој го одобри ова за кое што зборувате? Па тоа е некој го направил. Некој ја припремил документацијата за на кредитен одбор да помине и да тоа се реализира. Друг пример сега ќе ви кажам, нека јавност да знае. На актуелниот, односно екс генерален директор, Николче Петковски, него Вујко во поодминати години во пензија, му формира фирма АТВ Зеус. На база меница, човек, пензионер, му дава 1 200 000 евра. После недела дена парите ги нема. И го викам човекот, жал ме фати, викам, добро бе човече, дали си свесен што си направил? Па вика, внуче ми е, вика, имав добро во него. Кај се парите? Тига рамења. Добро. Што да кажа? Просто, види, добро, ба, мора, ова се, мора ова да му даде работи, само простор работи, да одговори за ова, ова се работи, конкретно да ви барање. Ја, прашање. Само да биде јасно. На господинот Петковски не можам да му одговорам со вокабулар кој што е банкарски. Але ја му одговорам, ова сум чист народен вокабулар, кој што јас го веќе пронајдов каде се недостатоци. Изгоре на сето тоа, на својот Вујко му платјал паушал секој месец за проверка на воздухот во главната зграда по 80.000 денари. Па, ја тоа, ако не, ниту сум го знал, ниту сум го сонувал. Значи, некој ми е буквално заробил банката. Добро. Јас не сум тој. Петковски? И се вака, да му одговорам на господинот Костовски, значи прво да не обвинува дека некој давал налози на проценителите да пишуваат проценки. Го имам тоа, али веќе биде мирен. Тешко дека го имам, меѓутоа не сум тука да се објаснувам со вас. Второ, мојот Вујко, кој што толку го потенцирате, прво не е пензионер. Помлад е од вас. Колку да ви кажам. Јас не сум му ја формирал фирмата, фирмата била формирана и предходно. Тие 1 200 000 се дадени сукцесивно во неколку години и 95% од тие пари се вратени назад во банката во форма на позајмици на други фирми кои што сервисирале обврски во банката. И тоа многу убаво може да се види. А тоа кое што кажувате народно, дека испариле парите, мислам, ние не разговараме за дуќан. Дали е затворен вашиот Вујко, кажете ми? Дали го има затворено кредитот?
го нема затворено, меѓутоа не е точно дека парите се украдени како што вие сакате да го кажете. А кај се парите? Точно се знае во кој, се знае во кој фирми се тие фирми ги вратиле обрските. Кажа дека парите се во банка, кажи ми само во кој сеф се. Ја во банката не ги гледам парите. Па вие тоа што не ги гледате, тоа е ваш проблем вие. Сами кажувате дека. И па да ви кажам, тоа мое, ја изгледа подобро гледам од вас. Вие што подобро гледате, затоа случајно со стечајот стана сте, отиде банката во стечај. Тешко. Не отиде ради мене. Тешко дека вие 10 години владеете со банката. Како можете така да кажете господин Костовски дека јас сум владеел кога ништо без вас и без вашиот син не беше направено? Не е точно. Не е точно. Ти го владееше тоа. Како не е точно? Па прашајте кого сакате. Перфидно, добро. Како владе? Не, месето ме обвинивте, овде кога се обвинуваме пред јавноста. Па да. Пред јавноста па, не почнав, вие почнавте да ме обвинувате. Ние ќе се видиме и пред други институции за вашето работење и за вашето. Ќе се видиме кога сакате. Да. Кога добро, сакате? Ви благодарам на кусо и на вас. Да, дајте му да, човекот на оштетените. Ајде. Да, да, малку да поразговараме, тука сте на линија секако Петковски. Лјузим Салами, представник на штедачите. Како гледате вие на целата оваа работа? Видете вака, ние сме повеќе од 3000 семејства, кои што веќе 3-4 месеци немаме сон. Нашето здравје е нарушено. Нарушено е здравјето на нашите фамилии. Се што имавме заштедено и депонирано во институција која што е регулирана со закон, се ни е земено. Ние ги немаме нашите средства, нашите тешко спечалени средства. Ние сега живееме во една тотална неизвестност. Помеѓу нашите членови си има многу потресни стори. Некој го продал имотот и поради тоа што законски мора трансакцијата да помине преку банка. Случајно, банката која што требало да ја пружи услугата, била Евростандард банка. Луѓето останале и без имотот, и без парите. Луѓето се на улица. Имаме луѓе кои што цел живот штеделе и живееле под кирија за да купат свој стан, свој живјалиште. И сега тој сон им е рушен. Та жртва што земале од устата на своите деца за да штедат, да купат куќа, некој им ја укра. Пошто тука, јас се согласувам дека има криминал, јас тоа не можам да го докажам. Не сум обвинител. Али што обвинителството почнало постапки, ке се докаже. Тука штета има од 60 милиони евра. Штета која што е направена према депонентите. Парите на господинот Костовски. Дали се украдени? Тоа нас и многу не ни интересира, пошто тој имал можност самиот да управува со своите пари. Ние сме биле обврзани со закон парите да ги ставиме во банка. И требало некој совесно да ја врши таа работа и да ги чува нашите пари како што треба. А ако не го правил тоа, има институции, Народна банка, која што требало да врши надзор. Не се согласувам ни со претходниот говорник, Николче Петковски или како и да се вика. Според извештајот, наот и мислење на стечајниот управник, не е дека е розово, како што кажува, него дупката е 57,5 милиона. 55,5 милиона, што ги спомнува господинот, е ненаплатливи кредити кај правните лица. Плюс имаме 2 милиони евра кај физичките лица. Ова е фрапантна бројка. 72% од дадените кредити на правни лица се ненаплатливи или тешко наплатливи. Еве, јас ке прочитам наодот на стечајниот управник. Вика, констатирана следна фактичка состојба. Нецелосна усогласеност на банката со интерните политики и процедури за кредитен ризик. Пракса на масовно одобрување на кредити за измирување на достасани обврски во банката. Непрепознавање на ризикот. Банката преземала поголем кредитен ризик кај клиентите кои одобрила изложеност. И ред други нерегуларности. Нас не ни пречи што се раздавале кредитите наваму натам. Нека ги раздават се додека покријат со свој капитал. И тука требало да не заштити Народна банка. Првиот ден, кога почнува нашите пари да се раздават
наваму натаму, не требало да се прати известување. До банката, е, видете, не е во ред така да ги давате парите на депонентите. Уште тогаш требало да се отвори стечај, не да се, да се чека 6 милиони да биде дупката, пошто видете, младен, вие можете да ги дадете своите пари. Може да ги дадете своите пари на било кој, како кредит, како позајмица. Но зашто ги давате моите пари? Така, непокриено. И сега ние сме тие што сме оштетени, а сме ги довериле на институција. Згора на тоа... Вие сте ги довериле парите на приватна институција? На банка. Таа е регулирана со закон. Од мој данок се плаќат и службениците во Народна банка, кои што требало да проверат дали банката работи законски. Знаеш како е ова, како ми се обраќате вие мене? Да речеме, некои фирми пуштат производи во опте кои што се канцерогени. И тука не е моја должност јас да знам дека тие се канцерогени и да не земам од тие производи, да ги знам сите емикали, затоа постои инспекторат што треба да ги провери тие производи. А не на крај да излеземе после 5 години има 0,6% од населението што умреле од тие производи и дури имаме и такви оправдувања, па вие не сте знаеле дека банката работи лошо, има лоши кредити? Абе кај го има тоа? Ние плаќаме од наши даноци, земат плата луѓето. Тие луѓе требало да проверат што гледаат дека не го покриват со свој капитал тоа раздавање на кредити. Но ева тука е господинот Костовски, имаше обиди, да имаше обиди за банката да биде спасена, така ли беше? Имало можност од 2013-та, 14-та, гледаш дека луѓето го потрошија својот капитал, дека почнат првиот милион од депонентите да го раздава наваму натаму, тогаш стаја администрација. Земи лиценца на председател на надзорен на управен одбор. Или па затворија банката и штетата да биде 5%. Не, ние сме пеплосани. Пеплосани. 60 милиони е штетата. И сите сега се тргат на страна. Ова е срамота и ова може да се деси само кај нас. Само кај нас во ова држава. Пари кои ти се во банка, ова ти е слично, идат ти ја земат куќата утре и вие новинарите треба да се кренете. Тоа е наш капитал, светост е капиталот. Идат утре ти ја земат куќата и ти викат, во ред ке чекаме од стече. Еве нека земе државата наши одудел во стече и нека ни даде пари. Оваа ситуација повеќе ја гледате вината во Народната банка, помалку во акционерите на банката? Вака, вината е во акционерите на банката, во управата на банката. Надзорен одбор, управен одбор, кредитен одбор. Тие ја носат најголемата вина. Тука, според наше мислење, Народна банка им прогледала низ прсти и дозволила штетата да биде толкава колкава што е. Инаку Народна банка можела да си земе действија уште на времето, ако почнало тоа 2013-та, 2014-та, уште тогаш да се превземат мерки. Да не биде штетата толкава, пошто Народна банка нормално не менаджира со банката, но имале увид и знаеле што се дешава. Имаме 6 милиона ненаплатливи кредити, не еден се дал по грешка или па фирмата пропаднала. Тука имаме 150 фирми, согласно извештајот збориме, на стечајниот управник, 150 фирми кои што се ненаплатливи или тешко наплатливи, кои хипотеки имаат многу мали или воопшто немаат или се затворени. Фирмите веќе не постојат. Каде ќе се земат тие пари? Кај се однесени пари? Парите има институции, нека го истражат тоа. Нас е ни е битно во овој момент државата да застане позади нас, ние да ги добиеме нашите средства. Парите ќе се најдат, ако има волја државата. И треба да носат одговорност тие што работеле, управувале со банката. Тука не е спорно. Значи, не се работи за 1 милион, за 2000 евра, па да исчезнат тие. Тука масовно се делеле кредити последните 7-8 години без покритие. И затоа ние сме сега во ваква каша. Инаку господинот Трифун Костовски, како собственик, или па господинот Николче Петковски, ако е ситуацијата сјајна,
Еве ви предлог. Дај вие превземете ги нашите обврски, исплатете, не па земете од стечај, што била одлична розова ситуацијата. Не, ситуацијата е таква како што е опишана од стечајниот управник. Значи имаме 57,5 милиони кои што се ненаплатливи или тешко наплатливи. Ние во најдобра ситуација од ова тешко наплатливите и не знам ненаплатливите, во најдобра ситуација што може да извлечеме, ми се некој 5 до 10% од средствата. Кога ќе земеш тука трошкови за постапка, кога ќе земеш начинот како ќе се продаваат објектите. Ние сме тука пеплосани, државата не реагира, барем за сега, мада еден ден ќе мора да реагира. Ние имаме ситуација. Државата, односно премиерот, ни вика дека тоа би било упад во банкарскиот систем. Ако не обештети и застане позади нас, што е логично, пошто ние сме оштетени, ние сме добриот, како да ви кажам, добриот дел од обштеството. Све што имаме, ставаме во банка. Нас треба да не заштити некој. Вика ќе упаднеме во систем. Како тоа во Словенија пропаѓа две банки 2013 со согласното од Соведна Европа, се покрива штетата на депонентите во износ од близку милиарда евра. Државата застанува, вика во ред, ја пропадна банката господата, вие како штедачи ги добивате фирмите, а ние имаме работа со нив. Во Италија истото се дешава. Само кај нас сите креваат рака, ајде, 0,6% се. Не спомнуваат и како бројка. Ние сме 3000 семејства. Не сме 0,6. Не сме 0,6. Нас ни е земено капиталот. И тоа најдобриот дел од капиталот. Свежиот капитал. Имаме случај човекот 15-10 години работи во Ирак, Афганистан. 300.000 евра депонирани во банката. Човекот тие пари ги заработил со крв и со пот и некој се осудил со неговите пари да ги раздава кредити без покритие. Да не речам да ги украде. Абе, ова е срамота и не може тука да се амнестира Народна банка дека не знаела. Ова требало да се стопира на време. А можда и воопшто не требало да се даде лиценца за банката, Режија, да ако е во право Петар Гошев во 2001, пошто според Петар Гошев собствеништвото на акционерите било скриено. Ако е тоа така и вистинето, значи грешката на системот е уште 2001, кога се дала дозволата. Не требало да се даде. Ајде се направила една неправда. Дај тогаш кога гледаш дека тука масовно се оштетуваат луѓето. Интервенирај со администрација, кога гледаш дека не може тоа да се покрие од собствениот капитал и дека почнува неконтролирано да се трошат парите на депонентите. Добро, благодарам. Одиме со куса пауза за реклами, а потоа Петковски и Костовски ќе треба да одговорат на делот овие обвинувања со оглед на тоа што немаме представник од Народната банка. Се враќаме во отворено студио на телевизија 24. Господин Костовски, го слушнав излагањето и на Јулизим и се чини дека на крајот на денот може и како клучно прашање да се постави каде завршија овие пари што се делени како кредити, бидејќи на повеќе наврати обвинувате за некаква организирана шема на делење на пари. Кој стои за тоа? Каде се завршени тие? Каде се сега парите? Цело време јас тоа покушавам и на јавност да укажам и на следачите во кои што јас сочувствувам. Ако они ги имат 3000 семејства, минимум имам јас, мој најблиски пријатели, кумови, кумашени, преку 50 души кои што заглавија со големи пари и мајки доверба во мене. Затоа велам, ја ги изгубив ми парите и довербата. Тоа е неболното. Затоа велам дека ова е организиран криминал. Организираниот криминал не е по улиците. Тоа е по институциите. Тоа е, кога се вели организиран криминал, има дефиниција за тоа. Тоа се политички институции со бизнес ориенти, али криво насадени, да не кажам бизнеси, во кои што треба да уништат некого, да спечалат пари и да подалат. На тој план, апсолутно сум убеден дека тоа е само вистината и оној момент, кога ние го сменивме управниот одбор, кога рековме дека вретие, морам да кажам дека ситуацијата, во 2019 година, во март месец,
март месец, беше многу полошо од аспект на адекватност на капитал, тука е Јузми, апсолутно. Меѓутоа, ние рековме заедно со Народна банка, бидејќи и они го испуштија возот кога требаше веднаш да носат во стечај, рекоа, ајде, чекај сега да ги, дај да помогнеме да се извадиме оваа ситуација. Кооперативност од наша страна имаше 200%. Веднаш најдовме пари, вложивме пари, донесовме нов управен одбор, кој што и на големо чудење и од Народна банка, ние на месечно ниво наплатувавме огромни средства од така наречените денеска ненаплатливи кредити. Огромни средства. Видете вака, целата кредитна политика беше креирана во банката од стариот управен одбор, во кој што ние со новиот управен одбор пресековме, рековме дека нема така да идеме. Е, тука е клучниот момент зашто требеше Евростандард банка да биде ликвидирана. Тука е клучниот момент. Парите се исто како и полжавот, патот на полжавот. Мора да се најде крајната дестинација. Каде завршиле тија пари? Добро, тоа е основната работа. Јас имам сомненија. Меѓутоа, се уште не можам да ги споделам, бидејќи немам чврсти податоци дека тоа е тоа. Ама сомненијата длабоко се во мене веќе вкоренати. И затоа тоа е една криминогена политичка бизнес елита, уставно кажано. Не може тука бизнисот сам да го креира тоа, без поддршка од политиката. Два клучни случаи сега ќе ви кажам. Дали е тоа издржливо или не издржливо при нефункционалност на собранија. Техничката влада носи уредба со сила на закон. Одва е објавена во службен вестник на 24 март. Во кој што вели, 3 месеци после завршување на воредната ситуација нема покренување на стечена постопка за ниједно правно лице. Да би со иста таква уредба, истата техничка влада, објавена сега во службен вестник од 29 мај, значи 2 месеца и една недела, оваа е одлука првобитната се поништува, не важи пуйпике, стечат може да настапи веднаш. Добро, вие обвинувате дека луѓе вината, поврзани со власта директно? Вината, екзекуторот во дадениот момент е Народна банка и мојата упорност, и тоа ќе го докажам дека Народна банка е тука злоупотребена. Апсолутно дека имала и толку инструменти на располагање да го спречи овој криминал што било овдека, меѓутоа и таа веројатно... Добро, и вие имавте еден куп инструменти да го спречите, па не го направивте тоа како главен акционер. Види, ко главен акционер, зависи што ќе ти презентират, младене. Јас ја платјам цената на мојата верба во луѓето. Да, меѓутоа, тоа за нив не ама, значи се ништо. Слагам, за... Се слагам, јас сам можам да се чувствам со нив. Апсолутно. Мене излажај, и лажејки ме, мене и јас нив ги излажам. Сочувството на се не ни помага. Знам дека не помага. Сочувството не ни помага. Ние има луѓе, еве лично јас сум еден од нив, што сум продал имот. Сум продал имот, сега го немам ни имотот ни парите. Сочувството не ми помага. И се што се кажа? Да. Видете како, видите како ви е болно. Види вака, ако ме напаѓаш мене нема да добиеш ништо. Господине Трифун, видите како ви е болно вас. И, не ми е болно мене. Болно вие зашто вие блокирале времена мерка имате врз куќата. Тука многу куќи на многу луѓе. Видете? Дали се вие слушате што зборите? Јас се слушам што зборам. Онда разбереме добро. Јас... Не е болно. Го поздравам тој чекор. Го поздравам чекор, бидејќи веќе почнат некои работи да се работат. Ако јас сум виновен, апсолутно, не само куќата, се некам себе. Меѓутоа, дали ме разбира за што зборам? Многу посилно. Организиран криминал. Во ред, јас тоа... Не е во ред. Се гледа дека не е во ред. Не е во ред. Не е во ред, ама вие ги знаете подобро и работите, пошто сте биле во банката. Не ги знам да ги знам. Па требало да ги знаете. Епа, не сум тогаш ги знам. Тогаш несовесно сте ја вршеле вашата работа. И затоа ние сме доведени тука... Ја ли на силата натера да бидеш коментент на банката? Не дојдов во банката, отие ваша банката. Дојдов во банката, оти банката институција. Ама мислиш дека денеска... Институција регулирана со закон која што треба да ја водат стручни луѓе.
И уште повеќе која што треба да се контролира од Народна банка. Се слагам. Да, не отидов во банката, отидов ве познавам вас, пошто не ве познавам, нити па било кој во банка. Отидов пошто банката е институција регулирана со закон. И јас имам законска обврска, сите мои приходи, сите мои трансакции, да ги направам преку банка. И така сум постапувал. А не сум отишол и не сум проверувал кој е во надзорен одбор и во управен одбор. И тоа не е моја работа. Ама тоа добро, е работа на НБРМ да провери, и ако има некомпетентни луѓе и луѓе што не знаат или па што злоупотребуваат, треба да превземе мерки Народна банка. Не сум јас тој што треба да го знам тоа. Не сум јас. Ја требало да го знам, а Народна банка вие, уште повеќе. Вие како собственик требало да се грижите пред се за вашите пари. А уште повеќе за парите на депонентите. Така е. И како така председател на надзорен и како главен акционер, вие сте ги одбирале луѓето кои што ќе водат со банката. Зашто не сум одбран јас да бидам директор? Не сте ме одбрале. Вие сте го одбрале господино Николче Петковски или кој да е друг. Вие сте го одбрале кој ќе биде во кредитен одбор, кој ќе биде во тој одбор за процена на ризик на кредити. И тоа е ваша одговорност. Не е моја одговорност да знам дали се луѓето професионални. Ваша е да знаете да работувате професионални во вашата институција. Можам да ве ако вие ја грешите работата, тука постои повисока институција, тоа е НБРМ, која што требала да ви земе лиценци, која што требала да ви прати администрација и да не дозволи проблемот да порасне до толку, пошто не збориме ние дека сме оштетени 1%, 2%. Абе, тука, значи, скроз ништо нема. Ќе земе фондот, се надевам за фондот и ќе можеме покасно малку да зборим, ќе земе фондот и ние депонентите буквално ќе останеме со празни раце. А ако земеме после 5-6 години, едно 5% од тоа што ни биле средства, кои што со голема жртва се заштедени, тогаш ние ќе бидеме среќни. Тоа е реалност, така добро, иде што се научам. Да ти кажа, мене парите што во основа што сум ги спечелил, ја мене ми падна ми расне на дрво, знаеш тоа? Не. И собирав ко крушки. Види вака, сакам да кажам, нито сум имал намера вас да го штетам. Ни на крај памет не ми дало тоа. Така не го тврдев тоа. Не така, реков дека така сте имали намера. Апсолутно. Не реков дека правото, сте имали не, намера. Дозволи ми. Ја ќе се одговарам за мојата грешка, апсолутно. Да. Вината не бегам од мојата вина. Не бегам. Меѓутоа, главниот регулатор на севкупниот банкарски систем е Народна банка, кој што имајќи толку алати да среди банката, не употреби ниту една. Ниту да оземе дозвола на некој од управен одбор, или мене да ми оземе дозволата, или да некој го каже тој не може да изврши таа функција. Нема, ништо не напре. Веднаш трна по сатарот. А ви гарантирам дека банката не беше во таква состојба да иде во стечај. Денеска, ја нема да именувам банки во Македонија, има неколку банки кои се во многу полоша ситуација него што беше Евростандард банка. Постојат. Меѓутоа, срам Народна банка да не биде сега веќе еден, да не кажам една поплава, чути и цело време трае дека велејки банкарскиот систем е стабилен. Бројот на комитентите пред секоја банкомат или штедилница сам за себе говори колку граѓаните има доверба веќе во банкарскиот систем. Добро, благодарам. Да го сакам да го вклучам господинот Петковски. Во однос на делот овие прашања што ги отвори и Јулизим и во однос на нефункционалните кредити. Од оние извештаи што можевме да ги видиме, се толерирало неплаќање на кредити во денови од над 300, 400, 500, па дури и до 800 денови, дел од тие компании што ги земале кредитите не ги плателе. Зошто го толериравте тоа? Вака, значи, не дека се толерирани, затоа што ако погледнете во извештајот на стечајниот управник, видите дека за огромен дел од тие се покренати постапки на извршување. Зошто постапките на извршување траат колку што траат?
треба веројатно на друго место да се дискутира и да се разговара. Ако имало што да се извршува? Да мислят, па има, како, ако е почната процедура на извршување, значи има. И мислев дека малку ќе дискутираме околу бројки и факти, а не вака малку, како да речам, со емоциите да ги кажуваме и наши сомневања без некои конкретни факти. Јас само едно ќе кажам оно со кое што го почнав моето излагање вечерва, значи нито имало криминал, нито имало па уште помалку организиран криминал. Каде се средствата, ако нели се поставува прашање до многу, има извештај на стечајниот управник, може добро да се види актива, пасива и може да се види дека активата е повисока за некои цирка 30 на милиони евра, ако се гледа. Реков, многу се злоупотребува поимот на ненаплатливи, ненаплатливи. Јас можам да ви кажам дека ненаплатливи кредити, оне кога ќе се исцрпат сите можности за наплати, нема да се успее да се наплати. Ви тврдам дека од кога е почнен стечај до сега, не е направен обид за ниједен кредит да се наплати, па за да може да се дефинира дали е наплатливо или ненаплатливо. Реков, нефункционалните кредити не се ненаплатливи кредити. Ако се погледне извештајот, треба малку да се чита извештајот, а и да се познаваат фирмите кои што се таму во списоците, бидејќи ви реков, од тие 55 милиони кои што се спомнуваат, 6 милиони евра немаат доцнење ни еден ден. Тоа е ненаплатливо. Сакам да укажам на друга работа. Во последните 7-8-9 месеци пред да се случи стечајот, пола од овај износ се во тој период отидени на нефункционални. Значи, погледнете ги деновите на доцнење со денот на отварање на стечајот, па ќе се види дека од тие 55, некои 26-27 милиони евра се почнувајќи од ноември, декември 2019 до денот на отварање на стечај, отидени во тој период. Значи, не е тоа дека се давало кај по мишако ми не се вадало никаква грижа. Со сите тие фирми на дневна основа се комуницирало, се барале начини како да се наплати. Покренати се извршни постапки. Шо кога имате ситуација да треба некоја за одредена работа и при извршната постапка, суд да одлучува, па судот одлучува 2 години, мислам. Споменавте една бројка дека активата е поголема од пасивата. Значи ли ова дека да, според вашите сознанија или пресметки ќе можат да се исплатат комитентите и штедачите на банката? Пред моите калкулации, јас најодговорно тврдам дека 80% од побарувањата ќе може да се ги наплатат доверителите, кои да се. Тука не ги ставам во таа категорија оние депозити кои што имаат форма на капитал, бидејќи се нели со следен исплатен ред. А многу е едноставна математика, да јас им стојам на располагање на штедачите на Сдруженијето во било кој момент да седнем и ставка по ставка да ги гледаме, да го гледаме и билансот и портфолиото. Затоа што, например, ако се погледне портфолиото, сомнителни и спорни побарувања, не ненаплатливи, јас нема да ги третирам како ненаплатливи. Значи, само понашо е процената некоја вредност е некаде околу 20 милиони со обезбедување како такво. Јас ве тврдам дека онашо е, познавајќи ги, гледајќи ги фирмите кои се, дека уште едно 13-14 милиони сигурно може од 20 милиони кои што се со меница да се наплатат, знаејќи кои се фирмите, како работат, затоа што разговараме за фирми кои што функционираат. Тоа се некои 34-35 милиони од тоа. 20 милиони имаме во функционални кредити, кои што се наплатливи, нели, по овие дефиниции што ги разговарам, зборувам за физичките, за правните лица. Доаѓаме ли до цифра од некои 55-60 милиони, еве 55 нека се. Па 23 милиони имаме физички лица функционални кредити, значи наплатливи. Дојдовме до некои 80 на милиони, ако добро пресметувам јас. 25 милиони евра имаше кеш пари, ајде јас народски да се изразам, значи пари кои што се на располагање на сметка во трезори. Тоа се веќе дојдовме, ако добро ме служи
се уште мозокот да калкулирам. 105 милиони. Околу 105 милиони. По проценките направени, ако во книговодството на банката, значи во книгите на банката, ако се гледа, е поголем тој износ, меѓутоа по проценките кои што се направени од страна на стечајниот управник со ангажирање нели на соодветни куќи за проценки, некаде околу 3-14 милиони евра е проценката на имотот на банката. Значи тоа се зборувам за официјални бројки од извештајот на стечајниот управник. Доколку дојдовме до 115-118 милиони? Па вака и во ќар може колку да излезе врските, да, колку се врските? Ете, нека има 10-15 милиони, нека има разлика во моите математики. Ова што вие го зборите на врз основа на тоа ги знам фирмите, ние тука имаме бројки кои што се од извештајот на стечајните. Бројките викаат вака. Господин Лјузем, јас зборувам на основа на извештајот на стечајниот, тоа го кажувам. Да, ма тука зато пишува ненаплатливи кредити се 57,5. А вие тврдите дека јас ви тврдам како, еве, ај кажете ми пошто комуницирате со стечајниот. Како утврди стечајниот дека се ненаплатливи? Се обиде да наплати некој кредит, па виде дека е ненаплатлив? Јас не го прашувам стечајниот за неговата работа. Ето, негова работа била да го изготви извештајот. Ние веруваме во институциите и веруваме дека тоа е изготвено професионално. Ама господин Лјузем, не бараме ние објаснување од стечајниот како ја работи својата работа, исто како што не сме барале објаснување како вие сте делеле кредити и банката. Господин Лјузем, значи не може ние да бараме објаснување. Ние ги гледаме сега бројките и бројките покажуваат буквално дека ќе има средства единствено за фондот за осигурување. Кој што фонд ќе ги земе? Сите средства од тие парфрети ќе останат некои 5 милиона 6 кои што ќе треба да се платат трошкови за постапка, да се плати ова, да се плати тоа, и ние на крај да бидеме боси. Ние така ги го гледаме извештајот од стечајниот. А вие кажувате како и мислам си ги знаете фирмите и знаете дека ќе платат. Тоа е веќе друго, ако вие ги знаете фирмите и ви рекле дека ќе платат. Ние ги гледаме бројките кои што се доставени официјално до судот. Јас за бројките разговарам. Да, ма разговарате од гледна, од перспектива на тоа дека ги знам фирмите што имаат соменица и знам колку ќе платат. А може ли тогаш, да ме слушате? Тогаш, според, само да довршам, тогаш ако е точно ова што вие го викате, ние, значи, од прилика за една година треба да ги имаме нашите средства и да спиеме мирно. Не реков за една година. Не реков за една година, јас. Ама ќе има вишок тука, може не и повеќе да ги оставим? Јас ви реков, значи, јас вишокот испадна вака на бакалска математика, меѓутоа тогаш ќе се добие и пресудата од ќе се добие и од господинот Костовски спорот, а рече дека тие средства ако се добие ќе ги даде на нас депонентите, пошто според ова Народна банка немало право да ја земе лиценцата, па тука ептен вишок имало пари. Ептен вишок имало пари, не нашите пари, имало дури и вишок. Господин Јузем, јас не коментирам тука, може мора да имате во предвид една работа. Коментирам. Дека јас според ова што вие го кажувате, ако има вишок пари, први... зашто би се земала лиценцата? Добро, нема да има вишок пари, ама ќе може 80% да се наплати. Еве тоа е моето тврдење. Вие значи 70 милиони е фондот. 36 смени е, тоа се 106 милиони. Вие извадивте 118 милиони. Има вишок 12 милиони. Велам, значи спо... значи ако е точно ретерира ова што го спорите, малку... Значи, Народна може банка да ме слушате? Ја сгрешила ептен работата. Не знам дали ја сгрешила. Да, и стечајниот ја сгрешил, кој што пишува дека има 60 милиони ненаплатливи. Не. Или тешко наплатливи. Јас не реков дека... Ама чекайте се, слушајте ме. Јас не реков дека стечајниот сгрешил. Затоа што стечајниот на крај, после сите тие нели табели, пишува дека понатамашниот тек ќе зависи од наплатата. И тој нема децидно кажано дека овие се ненаплатливи или овие наплатливи. Јас воопшто не велам дека стечајниот не се ја завршил работата. Ни од далеко. Не, а господине Николче, овие кредити што се делени, беа делени за конкретни проекти, од кои што веројатно требало да има обртна капитал од понатаму.
каде се сега парите кај овие компании? Дали компаниите располагаат со овие средства или не? Го следате ли вие нивниот тек на работата на проектите? Па во видете, во секој случај тука имало и градежни фирми и земјоделски и секакви. Така е, така е, така е. И сега ние разговараме, доста експлоатирано е, нели, Струмица, таму има големи пласмани во градежен сектор, еве сами спомнувате. Па гледате како оди продажбата, значи имаме ние следливост на парите, сме имале следливост на парите и се гледа дека тоа што е дадено е подигната зграда, се гледа на лице место. Ама ако е така како што вие велите, сега ќе го немавме овој случај со банката. Ако сите овие кредити функционираат и фирмите понатаму функционираат. Господин Младен, треба да имаме во предвид една работа. Дека банката многу долг период работеше со ограничување. Тие ограничувања, јас ви неколку пати ви го споменувам тоа, никој не го коментирате. Значи имаме во овие сомнителни и спорни кредити, во тие 55 милиони, 6 милиони кои не доцнат ни тој еден ден. Меѓутоа, бидејќи банката не смееше дури ни да пролонгира кредит, иако е дискутабилно дали е исправно таквото постапување од страна на регулаторот или не, бидејќи во решението од 12.8.2019 година не е децидно наведено дека е забрането да се прават анекси на кредитите, пролонгации, а самиот закон за банки го предвидува како посебна мерка која што може да ја пропише гувернерот. Меѓутоа, настрана тоа, во ситуација кога не можете да пролонгирате, не може веднаш да очекувате во овие услови во кои што функционира цело стопанство дека некој ќе ги врати оденеш парите, се одишло на варијанта на реструктурирање. Реструктурирањето значи дека треба да се прекласифицираат во одредена категорија. 6 милиони евра е било, немаат ни ден доцнење на 12.8.2020 година. Значи, вака сега морам и вас и господина Костовски да прашам, бидејќи едниот обвинува за криминал организиран од политички причини. Вие велите нема ништо. Младен. Да, ајде докажете се па да прашам, ајде. Само уште едно да кажам, значи да се надоврзам, реков 26-7 милиони се во последните 7-8 месеци настанат. Јас лично не сум од 1. октомври 2019 година таму присутен, иако формално бев еден период и се уште председател на управен одбор, после тоа е вработен во банката до 14 мај 2020 година. Меѓутоа, настрана, нели, се тоа, неколку пати во своји настапи на други медиуми, на портали, во колумни, господин Костовски тврди дека додека не биле спречени, наплаќале по 2,5 до 3 милиони, тоа и вечер ве го спомена, и тоа претежно од пишаните побарувања. И па сега во банкарството пишано побарување значи дека е 100% резервирано. И ако наплатите 5 денари, тоа се 5 денари приход и зголемување на капитал. Некои 6-7 месеци, 6 месеци нека бидат, не мора да се 7, во периодот од 1. октомври до моментот на стечајот, банката можела да го работи. Тоа бидејќи немало ни вонредна ситуација, ни ништо. Не било забрането ни реализација во извршни постапки ни ништо. Па 6 месеци по 2,5 милиони еве да ги кажеме, се 15 милиони. Тоа значи 15 милиони од тие 15 еве 2/3 нека биле отпишани, што значи 10 милиони евра се пари, односно зборувам сега книговодствено ставка која треба да го зголеми капиталот. А тоа не се гледа во книгите на банката. Така да не треба да се мешаат поими, баби и жаби, морам така да се изразам народно. Значи, и господин Лјулицин тоа што го каже. Значи, јас стојам за тоа што го кажувам. Не е само дека така мене ми текнало, ги знам или не ги знам фирмите. Ајде да ве прашам нешто. Да ве прашам само нешто. Како сме функционирале, па затоа го тврдам. Господин Петковски, имавте ли вие бизнес или политички притисоци за доделување кредити на одредени фирми? Или ургенции? Не. Немавте ни ургенции, ни притисоци? Не, ни во време на ВМРО-ДПМНЕ, значи до 2017, ниту после, за себе си лично се зборувам.
Добро, господине Костовски. Може би некој, ова... може би некој да бил испратен, во смисла ја имам познат некој, нека дојде, меѓутоа тука завршува. Барем јас можам мојот став да се го кажам. Односто да. Моето искуство поврзано со тоа. Да. Господине Костовски, мислам дека Петковски се обидува да ја урне оваа ваша тема за организиран криминалот, видите, аспект вака, на политички притисоци. Секоја гледа целава ситуација од својата призма на согледување. Објективно, со новиот управен одбор, по заменувањето на господинот Петковски од банката, банката немаше право да работи и беше одземена дозволата да работи со правни лица и физички лица. Се до докапитализација која што настана во почетокот на февруар месец од нови 10-11 милиони евра, во кој што ни се дикна адекватност на капиталот 6,55. И тогаш настапи вонредната ситуација, и тогаш стана тој слободен пат. Еве денеска се изнесе од денови во кои што објективно новиот управен одбор немаше ниту еден ден да донесе некој нов партнер или правно лице или физичко лице во кој што би можело да направи некој нови работи. Цело време се занимавахме со работите кои што беа оставени тука господинот Николче Петковски. Значи, сакам да кажам. На што е тоа што било оставено во господинот вака, Петковски? По математиките на господин Петковски... Они делеле кредити според бизнес план, како што го слушаме, младене, ги следеле активностите. Младен, дозволете, по неговите математики парите се тука. А парите ги нема. Па тука се. Ја не можам да ги видам. Еве, еве го е тука, Лјузме, тука е Младен, јас сум тука, ти ги гледаш, јас не ги гледам, банката отиде во ликвидација, а сите овдека сме ние заглавени, ти ги гледаш парите. Како парите ги нема. Костовски, Никола, да парите ги, видите, ги нема. Да ги видите, молим те, купче? Не сакав да спомнам. Сакате на купче каде, да ги што видите? Што е со Галафар? Не ве разбирам. Галафар. Како што е со Галафар? Мете работи. 3 милиона. И ќе ги врати кредитите. Кога ќе ги врати тие кредити? 3 милиона евра отворен кредит на база хипотека на машини од 400.000 евра и 3 милиона дадени по заемници. Тоа јас не сум ги правил, ти си ги правил. Не. Молим, како јас сум ги правил? Има документација за таа работа, ќе мислам, иако има, ако се истражни органи. Ако ја проверите документацијата, ќе видите дека на одлуката за кредитирање на Гала Фарм стои ваш подпис, бе, господин. Мој подпис на база што? Да. На база твојата доверба, која што ја овдека сите во студиото да ги убеди дека цифрите говорат едно. Епа тоа е, што 10 години си ме водел жеден преку вода, тоа е работава. Јас како можам така бизнисмен од таков калибар да го пренесам женен преку вода, не можам да сватам. Извини да ти кажам. А од друга страна, секој има своја хилова пета. Не, мојата хилова пета е што довербата е ми се... Пред малку кажавте една работа. Дека сте имале погрешни извештаи и затоа така сте постапувале. Па ако сте имале случајно погрешни извештаи од мене како председател на управен, пошто пак ќе ви речам, банките, меѓу кои што Евростандард банка работела по принципи на корпоративно управување. Еден човек, па макар бил тој председател од управен одбор, бил толку моќен да ги хипнотизира сите, не можел сам да функционира. А од друга страна, значи покрај извештаите за кои што стојам и кои што биле онака како што ја прикажувале реалната состојба, имало извештај од внатрешна ревизија, од надворешна ревизија. Господине Петковски, ја прекинам. Не стоите за да извештаете овдека се говориме за пари. Парите ги нема. Ниту на седачите, ниту моите. Не, дај на место папирите и бројките, да врати ги парите. Или покажи каде се тие пари внесени и како може да ги не платиме. И тие да биде задоволни, и јас да биде задоволни. Погледнете го билансот. Абе, пари фалат, бе, човече. Какви биланси, какви папири. Господин Костовски, јас сега го кажам. Фалат пари. Сега овие како фалат пари, бе, господин Јулиќ? Билансот што го гледам. Еве ова ми е принтано од извештајот на стечајниот, официјално доставено до суд. Тука фалат 57 милиони, се спорни, не дека фалат. Како фалат, бе, господин Јулиќ? Спорни се. Спорни не на сомнителни спорни, како се дефинира. Спорни да фалат се две различни работи. Воре. А јас ви реков. Воре. Ако не фалат, зашто тука ќе земе на лиценцата?
Сега сакате да кажете дека е ЕПТЕН сгрешила Народна банка? Дека имало вишок пари, а тие ја земале лиценцата и не довеле во ова, во ова ситуација из чистог мира? Пак не разбираме на работа. Како и вие и господин Костовски очекувате пари на куп ги очекувате во благајна? Ние како ги очекуваме, да, јас ги очекувам на куп, пошто на куп сум ги оставил. Како ги очекува Костовски е друго, а јас на куп сум ги ставил и државата треба да стои позади мене. Во која банка ќе ги најдете сите пари што се наштедачите на куп дека се и секој да може да се ги земе? Во било која банка, тоа е приватна собственост на трансакцијска сметка. Не, ама тоа што е на трансакцијска сметка не значи дека стоја цело време парите во банка за во трезор. Цело време треба да бидат достапни за депонентот. А вие сакате да ни кажете тука дека Народна банка од Разонода го направила ова? Јас се не сум убеден. Дали некој? А инаку се би сакал да е како што вие викате? Би сакал да е? Али Народна банка кажува дека не е така, стечајниот управник кажува така, самиот собственик на банката признава дека не е така и дека имаме голема дупка. Или како беше она бугарското, тази дупка не е дупка, тоа ни кажувате. А ние ги немаме парите. Немајте бугарски теми денеска, малку сме осетливи. Да. Се шегувам. Ајде сега да го дообјасниме и тоа. Господин Костовски преска спомна дека некои 3,5 милиони евра биле отприлике парите кои што би го угаснале пожар. Така, барем јас го разбрав. Ако имало не 3,5 милиони, 7 милиони евра да се донеселе како капитал, банката немало да биде несолвентна, немало да падне под 2%, односто под четвртина од законскиот минимум на адекватност на капиталот, и Народна банка немало да ја одземе лиценцата. Сега ти ме шо бабиќа. Но сме ќе продолжила да функционира. Тоа беа свежи пари кои ние како акционери бевме обврзани да ги донесеме без разлика на наплатата на отпишаните или да не кажам редовните побарувања. 3,5 милиона евра. Ама не ви се мешам во моментото, ставете ме. И молим те, не мешај бабиќа. И немој јавност овде кога да мешаш. 10 години имаше оваа доверба со твоје убедување во цифрите дека се е во ред. Не мамеше. Прво, цифрите не ги дават парите. Парите ги нема. Господин Младен, може ли да се доизјаснам? Повелете? Значи, ако донеселе акционерите или на некој начин се обезбеделе тие 3,5-5 милиони евра, не е ни битно колку се во цел. Не, многу е битно како не е битно. Тие 5 милиони евра, ама оставете ме да се докажам. Ама што ќе се докажеш, ако веќе се фаќа за цифри, онда погодува. Сега... И цифрите кои ги спомна. Ајде, колку, 3,5 милиони евра требало? 3,5 милиона до крајот на април требеше. 2,2 требеше до крајот на мар, и уште 1,3 милиони до крајот на април. Тоа беа обврските, согласно планот за санација на Евростандард банка. Ковид фати, борена ситуација фати, не можеме тие свежи пари. Меѓутоа, со... Ама, ве прашувам, колку се тие пари вкупно? 3,5 милиона, треков. Свежи пари. Покрај до капитализацијата од 11 милиона што беше во февруар, не имавме обврска уште 3,5 милиона евра. Дозволете ми сега да се доискажам. Значи, не е против вас ова што ќе го кажам. Доколку се обезбеделе тие... Против мене. Ама, оставете ми да се доискажам. Ако се донеселе тие 3,5 милиони евра, значи, немало да има никакви мерки од страна на Народна банка, ако добро ве разбирам. Немало да има одземање на лиценцата и банката ќе работела. И сега тие 3,5 милиони, ако ги споредите со овие 55, не ги покриваат, ама банката ќе функционирала. Ова е одговор на прашањето што ми го поставувате, ама како Народна банка земала или не земала. Значи, несолвентност, неликвидност се различни поеми. Нефункционалност, ненаплатливост се различни поеми. Мене, ако ме прашате, меѓутоа ова се го кажувам како човек кој што има долгогодишно искуство во банкарството. Не како поранешен директор на Евростандард банка и само врз основа на она што го читам од јавно достапните документи.
Народна банка требало да преземе предходен чекор пред да се случи ова што се случи со банката. Зошто и како, јас не можам да знам доколку има некои работи кои што јас не можам да ги најдам јавно. Читајќи ги оние документи кои што се јавно достапни, сметам дека е тоа еден чекор прескокнат. Зошто? Веројатно регулаторот има објаснување за сето тоа. Меѓутоа, се сложувам со вас, господин Костовски. Ниту сега, ниту во март 2019, ако се упорно сакате да го докажете тоа, ниту по предходно оваа банка не била банка која што треба да оди во стечај. Добро, на почетокот на емисијата господине Петковски го имавме муареми, каде што спомна повеќе елементи кои што се во оваа предистражна постапка, меѓу другото и обиди за перење пари или перење пари. Мислите ли дека можеби и несвесно сте помогнале на одредени фирми, компании или криминални умови да влезат во еден таков систем? Јас не знам точно кои се наводите и основите по кои се испитува нели можноста за перење пари и овозможување. Пред се перењето пари е нели по дефиниција пари стекнати од нелегални бизниси да се стават во легален промет. Банката функционирала согласно регулативата и пред јас да дојдам, јас кога сум бил таму и после моето заменување, си имало посебна дирекција во рамките на Центарот за усогласеност, дирекција за спречување на перење пари, комуникацијата одела меѓу таа дирекција и управата за финансиско разузнавање. Јас немам сознанија дека имало некакви забелешки и дека имало некакви пропусти огромни. Да, со последната контрола на Народна банка има одредени прекршоци, меѓутоа се од делот на обезбедување на дополнителна документација или нешто слично, а не дека се... Обезбедување? Што? Дека банката... Обезбедување на дополнителна документација за одредени нерезиденти клиенти од тој аспект, а не дека банката има дозволено извршување на трансакции кои што се сумнителни, или ако се случиле такви трансакции, дека истите не биле пријавени, значи јас немам за сознание за такво нешто. Да, во дел од спекулациите, ова и за двајцата, да речам, директори или акционери, имаше и такви наводи во кои што се споменува враќање на пари од компаниите кон лица од банката за доделување кредити без никакво покритие. Можете ли да потврдите такво нешто, Петковски па Костовски? Јас не го разборав прашањето, се извинувам, како? Во делот на спекулациите имаше дека се делени кредити без хипотеки на компании кои што подоцна дел од сумата ја враќаат кон одговорни лица во банката. Јас можам да тврдам за тоа, јас што знам дека најодговорно дека немало такво нешто. Да. Костовски? Барем за себе си можам да го кажам. Да, за вас се прашам и за вас. Да. Не, прашањето сосема бија логично, бидеќи објективно бевме нападнати дека и толку имало извешти, дека се перало пари, незаконски тие работи. Апсолутно, јас само ќе кажам дека тоа имаше една работа во кој што Агенцијата за перање пари реагираше, иако Македонија во основа има нормални дипломатски односи со една јужноамериканска земја која што е под ембарго на Америка. Ние едноставно, и тоа ми беше директно на состано кажано од директорот на таа агенција, дека така ми шепнале од кале, дека они не смееме и ние како Македонија не смееме за нив да им отвараме и на такви резидентни, односно од таа држава, резиденти, правни и физички лица да отвараме конта. Што е за мене небулоза и абсурд. Меѓутоа, абсолютно, не навлегувам во тоа кои луѓе управуваат, кои се на тие клучни позиции, кои се нивните квалификации, колку умеат таа работа да расчистат, што е организиран криминал, што е перање пари, што е тероризам. Меѓутоа, објективно, тоа работа ќе одлучат другите органи. Јас овдека, ако ми дозволиш, 10 години на господинот Петковски му верував, комплетно ко на моје дете. Никој пат не сум се посомнувал во неговиот збор. Што имам денеска, младене? Еве, илјузија. Што имам денеска? Ги имам цифрите на папир. Дека се е тука.
Банката ја нема. Правниот субјект отиде. Отиде капиталот со неизе. Отиде капиталот на штедачиве. Што имаме со тоа? Народна банка како ќе го покрие ова злодело? Условно кажано, ако се докаже дека е злодело. Меѓутоа, господинот директор Муорен вели дека ги пратат правните и физички лица од институциите никого. Ве молам, со кое право Народна банка се амнестира? Со кое право? Или пак може би немаат стручни екипи за контрола на банката? Народна банка исклучува под ингеренција на Собранија на Република Македонија. Таму има комисија која е за буџет и финансирање. Меѓутоа и таа комисија не е стручна. Пред кого одговара Народна банка за своите? И тоа дискреционо право, кој што е единствено во Македонија, го има гувернерот, да носи илјадници животни судбини во неизвестност. Зошто? Дали е хир? Не верувам. Мора да стои позадина. Тоа е мојата логика. Добро. Лилзим, што барате сега последно? Предоставниот имате една иницијатива. Вака, ние, пошто гледаме сите зборат дека има пари, а парите ги нема, не ги гледаме, ние имаме надеж дека правната држава во Македонија не е отидена до тој чекор да не остават на цедило. Согласно законот за банки, во Република Македонија, при стечајна постапка на банка, во прв ред за намирување е фондот за осигурување, што некако него е противуставно. Тука имаме ние дискриминација. Зашто фондот би имал предност пред нас, како штедачи? Зашто државата да има предност пред нас? Уште повеќе што тој фонд е за такви штети. Ако никогаш не трпи штети, зашто? Добро, на законот е јасен. Вие сте го знаели предходно законот. Законот е противуставен. Посебно, ако го земате делот за правните субјекти. Правните субјекти не се никако обештетени, никако, со ништо, а пак фондот е пред нив. Фондот во целост ќе се надмири, а ние нема ништо да земеме. Законот е таков, ама не е против устав. Може би, но еве, во Хрватска, сте го знаели предходно, сакам да кажам. Во Хрватска, фондот нешто не е на исто ниво, на исто рамниште за наплата. Туку е последен. Штедачите се први. Сегде ни светот се борат за штедачите. Фондовите ни цела Европа гарантират до 100.000 со тоа што во одредени ситуации таа сума може да се зголеми, например, ако е од тимот се средствата, може да се зголеми, пошто не е реално, сте знаеле, ми рековте, не се сметаат за банкарски писмени или упатени и тие што, например, средствата им се од продажба на има, или што морале средствата да ги префрлат преку банка. Законот не ви дозволува до пред 3 месеци да, не можеш да фриџидер е... да си купиш така. Во продавница ако не помине преку банка со кеш. Е како сега, дај да работиме преку банка да биде све легално, ако ве ограби банката никому ништа. Ако ви ги снема парите, еве како нас. Ние бараме фондот тој член уставниот суд да го укине, пошто е противзаконски, против уставен. Зашто ние да сме дискриминирани, да сме позади фондот? Зашто државата да има предност пред нас? Која е логиката? Башка што праксата во многу европски држави покажува дека фондот најмалку е на исто ниво со штедачите. No. Исто така ние се уште се надеваме и веруваме, тоа ќе се деси, само кога ќе се деси, дека треба да се донесе закон за целосно обештетување. Само што тука, кај нас такво, валјда сме обштеството, ќе се чека како со тат што беше. 97-ма се случува тат, само убива не знам колку луѓе, имаме не знам колку трагедии и 2002-ра се носи закона, ај да ги обештетиме. Значи, откако ќе се 10 милион трагедии, наместо да се превземат чекорите на времено, врати ги парите на луѓето, кај што се, државата има моќ, има капацитет да истражи што се дешавало со парите, што се дешавало во банката,
Кај се отидени тие пари? Кој злоупотребувал? Кој несовесно работел? Кој намерно ги делел тие кредити? Или па можда и фирмите злоупотребували, ама не може да се изгубат милиони и милиони евра. Може да потрошите 1000-2000 евра, али не може милиони и милиони да се изгубат. Да. Тука државата треба да, да ги превземе овие. Да. Ајде само кратко. Мислам, е логично размислувањето на оштетените, бидејќи фондот за покривањето на загуби до X средства е буквално полнет од банките точно за вакви случаи. И не е логично е првенствено парите да се, да се вратат во фондот. Зошто? Прашање зошто? Зошто на фондот му требаат веднаш парите да се вратат? Што очекуваат? Пак некоја нова бура? Пак некоја ново гаштање на банки? Повторно оштетување? Зашто тој фонд е полнет од банките за вакви, не дај Боже, ситуации. И по логика на нештата, тие работа, таа треба да биде воопште, да биде избришена од списокот за подмирување на, на своите побарувања, или да биде запишена она што ќе остане на крајот. Подаденава ситуација, еве, јас спомна Хрватска. Во Хрватска, дискреционо право, нема гувернерот. Има Советот на Народна банка. Повеќе глави, повеќе мисла. Во Србија, дозволете, гувернерот има дискреционо право, али без согласност на ресорните министерство, стопанство, финансии и владата, она не сме да го имплементира. Е, тука е разликата. А ние испаднаме најсовремено општество со најголеми слободи во кој што удираме сатрка што ќе стигне. Благодарам. Костовски, Салами, Петковски, ви благодарам на сите што бевте денеска гости на 24 отворено студио и се гледаме во некоја наредна прилика. Дозволи одека еве да се соочиме, да имавме соочување и дел од институциите, дел од оштетените, па и дел од учесниците во овој. Јас се уште ќе го кажам, се додека не ми докажат дека не е криминал. Дека ова случајност, меѓутоа случајности, благодарам. Прашање, големи пари нема. Овде е крајот на емисијата. Почитувани гледачи, останете со програмата на телевизија 24.